И Делник и празник за жените на село е иста приказна. Поради обврските ниту во денот се знае ден, ниту во ноќта ноќ. Времето се мери за и околу работата. Дома тука работи земјоделие. Овие дами претставуваат повеќе од една третина од населението, но денес, на нивниот ден, не се сети никој. Дури и за нив самите, овој ден не беше ништо поразличен од сите останати. Доручкуваме, па идеме у поле, береме пипери и работа има многу, а време не послужува и ние мака мач. Дома дојдеме, па правиме вечера, па вечера ми си легнеме. Па собираме, пиеме кафе, одиме на работа. Вообичаено, патот води од штала на нива. Почнуваме со жетвата, овие. Само тежното работа, многу, ова дождот ни многу спречи работа. И те се сушиме рис, помагаме на младите што сме кадар. Сѐ на сѐ, генерален впечаток е дека на овие жени воопшто не им е лесно. Дошло многу доста тешко. Да. За жена нема што да правам, дошло муабет. Дошло ризот е полно вода, не може да го жнееме. Сега еден пипер сееме, такви гамите и гами викат, зашто никаде не примат, ќе останат у полето, маката ни е тешка многу. Во источниот регион, сличен живот живеат околу 15.000 жени. Тивко и ненаметливо, тие од само домаќинки се претворија во фармери и производители, без чиј ангажман не се може. А сепак, на Меѓународниот ден на руралната жена, речиси никој и да не се сети на нив.